Почитуван градоначалник, сегашен и иден, почитуван претседател на Социјалдемократската младина, почитувани млади луѓе кои што се денеска со нас, почитувани валандовчанки, валандовчани, роднини, пријатели, другари мои и другарки. Навистина секој пат е чест и задоволство да се дојде во градчето Пејтон. Навистина е и се повеќе и повеќе ќе биде. Дозволете само неколку пораки кои што сакам баш од овде да ги испратам и ќе се обратам преку текст, а после тоа ќе продолжиме секако со дискуциите. Во Валандово, во овие 4 години се работеше вредно, посветено и одговорно, со силна поддршка од локалната власт. Тој континуитет мора да се одржи во следните 4 години. Таа силна динамика мора да продолжи. Затоа Перо Костадинов и неговите проекти во програмата се нашата најдобра понуда. А меѓу проектите предвидени за следните 4 години е и проектот Валандово паметен град. Инсталацијата на клауд системи за паметно осветлување, поставување на смарт клупи, паметни клупи во урбаните зони, бесплатни Wi-Fi зони за повеќе локации во општината, се дел од проектот Валандово паметен град. Овој и сите многу други проекти се проекти на иднината. Овој проект е за развој на Валандово и унапредување на квалитетот на животот на сите граѓани од овој град. Од проектите зависи квалитетот на животот на нашиот народ. Каква ни е општината, таков ни е животот, а овде во Валандово, со Перо и со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, квалитетот на животот постојано се подобрува. Затоа на 17 октомври гласаме за Перо Костадинов и советничката листа на СДСМ и коалицијата, гласаме за број 12, за да продолжи напредокот на Валандово.